Until support now, we have the assessment of existing situation in waste management in the region here. It's very important because we need to first to understand what is happening today in the region. И ова е многу важно, бидејќи прво мораме да разбереме што се случува денес во овој регион. In order to take this into account in the regional plan that we will present very shortly. За да можеме ова да го земеме предвид во регионалниот план кој што брзо ќе го презентираме. Two main issues that are very important for this report. Две главни прашања кои што се многу важни за овој извештај. Is that we have made waste analysis, waste surveys, and we have calculated the quality and the quantity of the waste. Се прво дека ние имаме направено анализа на отпадот и го имаме пресметано квантитетот и квалитетот на отпадот. This is very important because it is the first time that this is done in the country. И ова е многу важно, бидејќи за прв пат ова се прави во оваа земја. And it's very, very useful information because we will count on this information to prepare the plan. И овие информации се многу корисни, бидејќи ние ќе сметаме на овие информации за да го подготвиме планот. Also have made a very comprehensive analysis of all the existing landfills. Имаме направено и сеопфатна анализа на сите постоечки депонии. And we have made a registry of all the landfills. We have assessed the environmental risk of the landfills. И имаме направено исто така регистар на сите постоечки депонии, а го имаме и пресметано и ризикот врз животната средина на постоечките депонии. And we propose the appropriate measure for each landfill, for each rehabilitation. И ќе предложиме различни мерки за секоја депонија и за нејзино санирање. The main environmental problem from waste management today Главниот проблем денеска во однос на управувањето со отпадот is the existence of and operation of these illegal dump sites. е постоењето и функционирањето на така наречените нелегални депонии. They create major environmental problems and environmental and health, environmental problems to the people. Кои што создаваат големи проблеми врз животната средина, а исто така и врз здравјето на луѓето. And apart from implementing a new regional waste management plan, И освен тоа што ќе спроведеме нов план за управување со отпад, a major issue for the project is to come up with a plan for rehabilitation and closure of these existing landfill sites. Важно прашање овде е исто така и да За затварање и рехабилитација на постоечките Значи да се направи план за затворање и санирање на постоечките депонии. We are very satisfied with the implementation of the project so far and the cooperation we have with the municipalities in the region. Многу сме задоволни од спроведувањето на проектот досега и соработката што ја имаме со општините во регионот. And this gives us confidence that we will be able to fulfill the project, to finish the project successfully. И ова ни дава сигурност дека ќе можеме успешно да го спроведеме и да го завршиме проектот. This is very important because this is one of the very first projects in the country. А тоа е многу важно, бидејќи ова е еден од првите вакви проекти во оваа земја. And we expect to be also a pilot for the other regions as well. И очекуваме ова да биде пилот и за другите региони.